Зарем не знаеш за тој што се препираше со Аврам за господарот негов, кога Господ царство му даде? Кога Аврам рече: „Мој господар е тој кој дава живот и смрт“, тој одговори: „Јас оживувам и усмртувам“. Господ прави сонцето да изгрева од исток, рече Аврам, па ти направи да излезе од запад. И неверникот се збуни. А Господ навистина не ги упатува насилниците на вистинскиот пат. Или за тој кој поминувајќи крај еден град кој беше до темели разрушен и пуст, повика: „Како Господ ќе ги оживее овие што умреле?“ А Господ го направи мртов 100 години, а потоа го оживеа и го запраша: „Колку остана? Ден или дел од денот?“ Одговори: „Не“, рече тој, „остана 100 години. Погледни храната своја и пијалокот свој, не се расипале, а погледни го и магарето свое, да те направиме доказ за луѓето, а погледни ги и коските, како ги составуваме, а потоа со месо ги обложуваме“. И кога нему му стана јасно, тој повика: „Јас знам дека Господ може се“. И кога Аврам рече: „Господару мој, покажи ми како ги оживуваш мртвите“, тој рече: „Зарем не веруваш?“ „Секако дека верувам“, одговори тој, „но за да ми се смири срцево, земи 4 птици“, рече тој, „и исечи ги, па делови од нив стави на секое ритче. Потоа повикај ги, ке ти дојдат и тајки. Знај дека Господ е силен и мудар“. Примерот на тие што имотот свој го трошат на Господовиот пат е сличен со тој што ќе посее зрно од кое никнуваат 7 класа и во секој клас по 100 зрна. А Господ зголемува кому тој сака. Господ е неизмерно добар и сезнаен. На тие што го трошат имотот свој на Господовиот пат, а тоа што ќе го потрошат да не го пропратат со приговарање и навредување, им припаѓа награда од Господарот нивен. За нив нема страф, ниту пак ќе тагуваат. Добриот збор и прошката се повредни од милостината, пропратена со навредување, а Господ е независен од секого и блаке. О, верници, не ги расипувајте своите милостини со приговарања и навреди, како што тоа го прави тој што го троши својот имот за да се покаже пред луѓето, а не верувајќи во Господ и во другиот свет. Примерот негов е како примерот за мазната карпа која има земја, па ќе ја погоди пороен дожд и ќе ја оголи. Тие нема да добијат никаква награда за тоа што го направиле, а Господ не ги упатува на вистинскиот пат луѓето што не веруваат. Тие што го трошат својот имот со желба за Господовото задоволство и сигурни се во наградата за тоа, наликуваат наградина на висорамнина на која паѓа обилен дожд, па дава двојно поголем род. Ако нема обилен дожд, тогаш има ситна роса, а Господ добро го гледа тоа што го правите. Дали некој од вас би сакал да поседува градина полна со палми и грозје, под која реки течат и во која има секакви плодови, а да остарел и да има слаби деца, па тогаш преку неа огнен виор да наиде и таа да изгори. Така Господ ви ги објаснува знаците своји, за да размислите. О, верници, давајте од убавите работи што сте ги стекнале и од тоа што ние од земјата сме ви го извеле. Не извојувајте го тоа што не вреди за да го дадете, кога ни вие тоа не би го примиле, освен со затворени очи. И знајте дека Господ е независен и достоен со благодарност. Ѓаволот ве плаши со сиромаштво и ве наведува на зло, а Господ ви ветува прошка и награда од Него. Господ е неизмерно добар и сезнаен. Тој дарува мудрост кому сака, а тој на кого мудроста му е дадена, дадено му е големо добро, а само обдарените со разум поуката ја прифаќаат. За се што ќе потрошите или ќе се заветите, Господ сигурно знае, а на насилниците им нема помагач. Убаво е ако јавно давате милостина, но подобро е за вас да ја давате на сиромашните кога никој не гледа, и тој ќе ги покрие вашите лоши дела, а Господ добро знае што правите. Не е до тебе нивното упатство, затоа што Господ го изведува на вистинскиот пат оној кого тој сака. Доброто што го давате е ваше. Давајте само со желба за Господовото лице, а тоа што од имотот ќе го дадете на другите, ќе ви биде потполно надокнадено и нема да ви биде направена неправда.
Милостината им припаѓа на сиромашните кои се истоштени на Господовиот пат, па не можат да заработуваат, па тој што не знае мисли дека се богати поради нивната скромност и воздржливост. Ќе ги познаеш по нивниот изглед. Затоа што тие не им додеваат на луѓето просејки, а за тоа што од добрата на другите ќе им дадете, Господ сигурно знае. Тие што даваат од имотот свој, ноќе и дење, тајно и јавно, им припаѓа наградата од Господарот нивен. За нив нема страв, ниту пак ќе тагуваат. Тие што се хранат од каматата нема да се кренат, освен како тој кого допирот на ѓаволот го избезумил. Тоа е затоа што велеа, каматата е иста како и трговијата, а Господ ја дозволил трговијата, а ја забранил каматата. На тој докога ќе стигне поуката од Господарот негов, па се оттргне од тоа, му припаѓа тоа што претходно го стекнал, а неговиот случај му е препуштен на Господ, а тие кои тоа повторно ќе го сторат, ќе бидат жители на огнот, каде вечно ќе останат. Господ ја уништува каматата, а ги намножува милостините. Господ не сака ниту еден неверник, грешник. Тие што веруваат и прават добри дела, и намазот, молитва да го извршуваат, и зекат даваат, ги чека награда кај Господарот нивен. За нив нема страв, ниту пак ќе тагуваат. О, верници, плашете се од Господ и откажете се од тоа што станало од каматата. Ако сте верници, ако не го сторите тоа, ви се навестува војна од Господ и од неговиот пратеник Мухамед. А ако се покаете, ви припаѓаат главнините од имотите ваши, ниту некого ќе оштетите, ниту ќе бидете оштетени. А ако должникот е во неволја, тогаш причекајте додека му биде полесно, а уште подобро за вас ќе биде ако долгот го дадете како милостина, да знаете. И плашете се од денот кога сите кај Господ ќе бидете вратени, а потоа секому тоа што го заслужил ќе му се исплати. Никому неправда нема да му биде направена. О, верници, запишете кога еден од друг позајмувате до одреден рок. И еден писар помеѓу вас тоа праведно нека го напише и писарот нека не се воздржува да напише така како што Господ го подучил. Тој нека пишува, а должникот нека му кажува. Нека се плаши од Господ, Богот свој, и нека не изостави ништо од тоа, а ако должникот е умно ограничен или слаб, или ако не е во состојба да говори, тогаш нека диктира неговиот старател и тоа праведно. И земете двајца сведоци меѓу вас, па ако не најдете двајца мажи, тогаш еден маж и две жени од кои сте задоволни како сведоци. Ако едната од двете нешто погрешно каже, другата нека ја потсети. Сведоците треба да се одзвијат на секој повик. Нека не ви биде мака тоа да го запишете со рок на враќање. Било да е долгот, мал или голем, тоа ви е поисправно кај Господ и при сведочењето посилно. И за да не се сомневате подобро, освен ако станува збор за секојдневна трговија која ја извршувате меѓу вас, бидејќи тогаш не е грев ако тоа не го запишете. Земете сведоци и кога склучувате купопродажни договори, и нека не биде оштетен ни писарот ни сведокот, а ако го сторите тоа, тогаш тоа е ваш грев. И плашете се од Господ, и Господ ќе ве подучи. Господ добро знае се. Ако сте на пат и не најдете писар, тогаш нека се земе залог, а ако еден на друг нешто си доверите, тогаш на тој што му е доверено, нека го исполни тоа и нека се плаши од Бога, Господарот свој. И не сокривајте го сведочењето, бидејќи срцето на тој што ќе го ускрати, ќе биде грешно, а Господ добро знае што правите. Божјо е се што е на небесата и на земјата. Ко покажувале вие тоа што е во душите ваши или го криеле, Господ за тоа ќе ве праша, па ќе му прости на тој што сака, а ќе го казни тој што сака. Господ е семокниот. Пратеникот верува во тоа што му се објавува од Господарот негов, и верниците, секој од нив верува во Господ, и во ангелите негови, и во книгите негови, и во пратениците негови. Ние не правиме поделба меѓу пратениците негови, и велат: слушаме и се покоруваме. Те молиме за прошка, Господару наш, тебе ќе ти се вратиме. Господ никого не оптоварува преку неговите можности, во негова корист е доброто кој го стекнал,
а на негова штета е злото кое го стекнал. Господару наш, не казнувај не ако заборавиме или ако нешто не сакајки направиме. Господару наш, не товари не со товарот кој си им го натоварил на тие пред нас. Господару наш, не оптоварувај не со тоа за кое немаме сила. Испришини ги гревовите наши, простини и смилувај ни се. Ти си нашиот Господар, па помогни ни против народот кој не верува. Во името на Господ, Семилосниот, Милостивиот, Елиф, Лам, Мим. Господ е, нема друг Бог освен Него, живиот и самообстојувачкиот одржувател. Тој ти ја објавува книгата со вистината, која ги потврдува претходните, а и Тевратот и Евангелието ги објавил претходно, како патоказ за луѓето, а го објавил и Фурканот. На тие што не веруваат во Господовите ајети им припаѓа тешка казна, а Господ е силен и жестоко казнува. На Господ навистина ништо не му е скриено, ниту на земјата, ниту на небото. Тој во матките во обликува како што тој сака. Нема друг Бог освен Него, силниот и мудриот. Тој ти ја објавува книгата во која се јасните ајети. Тие се темели на книгата, а останатите се помалку јасни. Тие во чии што срце е скршнувањето ги следат нејасните ајети, тежнејки за интриги и сопствено толкување. А толкувањето нивно го знае само Господ. Тие што се упатени во науката велат, ние веруваме во нив. Сите тие се од Господарот наш, а само разумните сваќаат. Господару наш, не скршнувај ги срцата наши откако веќе си не упатил и подари ни ја својата милост. Ти си навистина обилниот дарувач. Господару наш, ти ќе ги собереш сите луѓе на денот во кој нема никаков сомнеж. Господ навистина не го прекршува своето ветување. На тие што не веруваат, нема ништо да им користат богатствата нивни. Ни децата нивни кај Господ и тие ќе бидат гориво за огнот. Како што тоа веќе се фараоновите луѓе и тие пред нив кои ги сметаат доказите наши за лажни. Па заради гревовите нивни Господ ги уништи, а Господ жестоко казнува. Кажете им на тие што не веруваат, ќе бидете победени и во пеколот ќе бидете собрани, а тоа е грозно престојувалиште. Имавте знак во двете групи кои се судрија, едната која се бореше на Господовиот пат и другата неверничка, на која и се причинуваше дека пред себе има 2 пати повеќе противници, а Господ со својата помош поддржува кого тој сака. Тоа е навистина поука за тие што гледаат далеку. На луѓето им е разубавен копнечот кон страстите, жените, синовите, куповите од злато и сребро, расните коњи, добитокот и посевите. Тоа се насладувањата од овосветскиот живот, а најубавото место за враќање кај Господ. Кажи, сакате ли да ви кажам што е подобро од тоа? Тие што ќе бидат богобојазни кај Господарот свој ќе имат рајски градини под кои и реки течат, во кои вечно ќе престојуваат и сопруги чисти и задоволство од Господ, а Господ добро ги гледа робовите своји. Тие што велат, Господару наш, ние навистина веруваме, па прости ни ги гревоите наши и сочувај од страдањето во огнот, трпеливи и искрени, и на Господ послушни, и кои од имот оддаваат, и кои во последните часови од ноќта за прошка молат. Господ сведочи дека нема друг Бог освен Него, а и ангелите и учените, постапувајќи праведно. Нема друг Бог освен Него, силниот и мудриот. За Господ единствено исламот е вистинска вера, а тие на кои им е дадена книгата се раздвоија во моментот кога им дојде знаењето и тоа од меѓусебна завист, а Господ брзо ќе се пресмета со тие што не веруваат во Господовите зборови. Ако тие се препираат со тебе, о Мухамеде, кажи им, јас само на Господ му се покорувам, а и тие што ме следат, и кажи им на тие на кои им е дадена книгата и на неписмените, дали сте го примиле исламот. Ако го примат исламот, тогаш тие се на вистинскиот пат, а ако одбијат, твое е единствено да повикуваш, а Господ добро ги гледа робовите своји. На тие што не веруваат во Господовите знаци и кои неправедно ги убиваа веровесниците, а ги убиваа и тие што бараат праведно да се посапува кон луѓето, навести им болна казна. Тоа се тие чии што дела се безвредни и на овој и на оној свет, и на кои никој нема напомош да им приде.
Зарем не ги гледаш тие на кои им е даден дел од книгата, кога и да бидат повикувани да им се суди според Господовата книга, како некои од нив тоа да го одбиваат, зашто тие и онака одбегнувајки се вртат. Тоа е затоа што велат, огнот нема ни да не допре повеќе од неколку дена, а во нивното верување ги залажуваат лагите што самите ги измислуваат. А што ќе биде кога ќе ги собереме тој ден за кој нема никаков сомнеш и кога секој ќе го добие тоа што го заслужил, а на нив нема да им биде сторена неправда? Кажи, о Боже мој, поседувателу на власта, ти власта кому сакаш му ја даваш, а ја одземаш од кого сакаш. Ти возвишуваш кого сакаш, а понижуваш кого сакаш. Во твојата рака е доброто. Ти си навистина семоќен. Ти ја воведуваш ноќта во денот и го введуваш денот во ноќта. Живото го изведуваш од мртвото и мртвото го изведуваш од живото. Ти снабдуваш кого сакаш без никаква сметка. Верниците нека не ги земаат за пријатели неверниците, кога веќе има верници, а тој што тоа ќе го стори, нема ништо со Господ, освен доколку со тоа се штитат од нив. Господ ве предупредува на себе и кај Господ се враќа. Кажи им, о Мухамеде, го криеле вие тоа што е во краите ваши или го покажувале, Господ тоа го знае. Тој знае се што е на небесата и што е на земјата. Господ е моќен над се. Тој ден кога секој човек пред себе ќе го најде доброто дело што го сторил и лошото дело кое го сторил, ќе посака меѓу нив и него да има голема разреченост, а Господ ве предупредува на себе и Господ е благ кон робовите своји. Кажи, ако Господ го сакаде, тогаш мене следете ме. И вас Господ ќе ве сака и гревовите ќе ви ги прости, а Господ простува и милостив е. Кажи, покорувајте им се на Господ и на пратеникот, а ако тие главите ги свртат, па Господ навистина не ги сака неверниците. Навистина Господ ги одбрал Адам и Ное, и семејството на Аврам, и семејството на Јоаким над световите. Сите потомци еден од друг, а Господ се слуша и се знае. Сопругата на Јоаким рече, Господару мој, ова што е во стомакот мој, го заветувам само во Твоја служба, па прими го тоа од мене, бидејќи Ти навистина се слушаш и се знаеш. Откако роди, таа рече, Господару мој, јас родив женско, а Господ најдобро знае што роди таа, а женското не е како машко. И ја нареков Марија. Неа и породот нејзин го ставам под Твоја заштита од проклетиот ѓавол. Па Господарот нејзин убаво ја прими и стори да израсне убаво за неа да се грижи Захарија. Кога и да влезеше Захарија кај неа во михработ, кај неа храна ќе најдеше. Откаде ти е ова, Марија? Би запрашал тој. А таа би одговорила, тоа е од Господ. Господ навистина снабдува кого сака, без никаква сметка. Таму Захарија го замоли Господарот свој, Господару мој, подари ми од себе честит потомок, бидејќи Ти навистина молбата ја слушаш. И додека тој стоејќи во михработ се молеше, ангелите го повикаа, Господ ти јавува радосна вест, ке ти се роди Јахја, кој во Господовиот збор ќе верува, кој ќе биде првак и скромен, и веровесник и потомок на добрите. Господару мој, рече тој, како ќе имам син кога староста ме совлада, а и жена ми е неплодна? Ете така, рече тој, Господ прави што му е по волја. Господару мој, замоли Захарија, дај ми некаков знак. Знак ќе ти биде тоа што 3 дена со луѓе нема да можеш да разговараш, освен со знаци. И често споменувај го Господарот свој и заблагодарувај му се на крајот на денот и рано наутро. И кога ангелите рекоа, о Марија, Господ навистина тебе те одбра и чиста те создаде. Тој те одбра над сите жени на световите. О Марија, биди му понизна и покорна на Господарот свој, и сеќа чини и клањај му се со тие што му се клањаат. Тоа се некои од непознатите вести што ти ги објавуваме. Ти не беше меѓу нив кога своите пера ги фрлија, за да видат кој од нив за Марија ќе се грижи, а не беше меѓу нив никога се препираа. А кога ангелите рекоа, о Марија, Господ те радува со синот кој е создаден со негова реч, името ќе му биде Месија, Исус, синот на Марија, ќе биде угледен и на овој и на оној свет, и ќе биде еден од блиските на Господ. Тој ќе им зборува на луѓето уште во колевка, а и како возрасен, и честит ќе биде. Таа рече, Господару мој, како ќе имам дете кога ниту еден маж ме нема допрено,
Ете така, рече, Господ создава што сака. Кога нешто ќе одлучи, тој само ќе каже биди и тоа бидува. Тој го поучува за писмото и за мудроста, и за Тората и за Евангелието. И го праќа како пратеник на синовите Израилови. Ви донесов знак од Господарот ваш. Ке ви направам нешто слично на птица, од глина, и ке дувнам во неа. Па со Господова волја ке биде вистинска птица. Ке ги исцелам слепиот од раѓање и лепрозниот, и ке оживувам мртви со Господова волја, и ке ви кажувам што јадете и што во домовите ваши натрупувате. Во сето тоа има докази за вас, ако бидете вистински верници. Потврдувајќи ја така вистинитоста на Тевратот објавен пред мене, и допуштајќи ви нешто што ви беше забрането, зашто јас ви носам доказ од вашиот Господар. Поплашете се од Господ, а бидете ми покорни мене. Господ е навистина и мој и ваш Бог, па него обожувајте го. Тоа е вистинскиот пат. А кога Исус почувствува дека тие не веруваат, рече: кои ќе ми бидат помошници на Господовиот пат? Ние сме помагачи на Божјата вера, рекоа учениците. Ние веруваме во Господ, а ти биди сведок дека ние сме муслимани. Господару наш, ние веруваме во тоа што ти го објави и пратеникот го следиме, па забележи некако сведоци на верата. И неверниците почеа да смислуваат интриги, па и Господ тоа им го направи, а Господ најдобро го умее тоа. И кога Господ рече: о Исус, јас душата ќе ја земам и кон себе ќе те воздигнам, ќе те спасам од неверниците и ќе сторам тие што те следат да бидат над неверниците се до судниот ден. Потоа мене ќе ми се вратите, па јас ќе ви пресудам за тоа за што не се согласувавте. Што се однесува до тие што не веруваат, на тешки маки ќе ги ставам и на овој и на оној свет, и никој нема да може да им помогне. А на тие што ќе веруваат и што добри дела ќе прават, тој полна награда ќе им даде, а Господ не ги сака насилниците. Ова што ти го кажуваме се докази и мудра опомена. Случајот со Исус кај Господ е навистина ист како случајот со Адам. Од земја го создаде, а потоа му рече биди и тој би. Вистината е од Господарот твој, затоа не се сомневај. А на тие кои ќе почнат да се расправаат со тебе за него, откако ти дојде нешто од знаењето, кажи им: дојдете, ќе ги повикаме синовите наши и синовите ваши, и жените наши и жените ваши, а ќе дојдеме и ние и вие, па ќе се проколнуваме и Господовото проклетство за тие што лажат ќе побараме. Ова е навистина вистинито кажување, и нема друг Бог освен Господ, а Господ е навистина силен и мудар. А ако тие главите ги свртат, па Господ сигурно добро ги познава пакосниците. Кажи: о следбеници на Библијата, дојдете да се собереме околу зборот, и нам и вам заеднички. Никого освен Господ да не обожуваме, ништо да не му здружуваме, едни со други покрај Господ за божества да не се сметаме. Па ако не се согласат, вие кажете: бидете сведоци дека ние сме муслимани. О следбеници на Библијата, зошто се препирате за Аврам кога Тората и Евангелието се објавени по него? Зарем не сваќате? Вие расправате за тоа зашто имате некое знаење, но зошто расправате за тоа зашто ништо не знаете? Господ знае, а вие не знаете. Аврам не беше ниту евреин, ниту христијанин, туку беше вистински верник, муслиман. Тој не беше идолопоклоник. Навистина најблиски луѓето до Аврам се тие што го следеле и овој веровесник Мухамед, и тие што веруваат, а Господ е заштитник на верниците. Некои следбеници на Библијата сакаат да ве одведат на погрешниот пат, меѓутоа тие самите себе во заблуда се водат, а не ни чувствуваат. О следбеници на Библијата, зошто во Господовите знаци не верувате, а вие со своите очи ги гледате? О следбеници на книгата, зошто вистината со невистината ја прикривате и свесно вистината ја криете? Некои следбеници на книгата велат: верувајте во тоа што им е објавено на верниците, на почетокот на денот, а при крајот на денот негирајте го тоа, со цел и тие својата вера да ја напуштат. И немојте да верувате и да се доверувате никому, освен на тој што ја следи вашата вера. Ти кажи: навистина вистинското упатство е Господовото упатство. И велат: не верувајте и не доверувајте се никому, па некому да му биде дадено како што ви е дадено вам пред вашиот Господар. Кажи: навистина сета благодат е во Господовата рака, тој ја дарува кому сака, а Господ е неизмерно добар и сезнаен.
Тој својата милост ја дарува кому сака, а Господ е поседувач на големата благодат. Има следбеници на книгата на кои доколку им довериш и товар богатство, ќе ти го вратат. А има и такви кои нема да ти вратат ако им довериш и само еден денар, освен доколку постојано не ги следиш. Тоа е така бидејќи тие велат, нам не ни е грев тоа што ќе им го сториме на неписмените, и за Господ свесно говорат лаги. Меѓутоа, кој си ја исполнува својата должност и ги избегнува гревовите, па Господ навистина ги сака богобојазните. Навистина тие кои обврската своја кон Господ и заклетвите своји ги заменуваат за нешто што малку вреди, на оној свет никакво добро нема да имаат. Господ со нив нема да зборува, ниту ќе погледне во нив на судниот ден, ниту ќе ги исчисти. На нив им припаѓа болна казна. Некои од нив ги превртуваат јазиците своји читајќи ја книгата, за вие да помислите дека тоа е од книгата, а не е од книгата. И велат, тоа е од Господ, а тоа не е од Господ. За Господ свесно говорат лаги. Не е примерно за човек кому Господ му даде книга и знаење и веровешништво, а потоа да им вели на луѓето, бидете мои робови, а не на Господ. Туку бидете учени и побожни, со тоа што другите за книгата ги потучивте и што и самите ја проучувате. Тој не ви наредува ангелите и веровесниците за господари да ги сметате, зарем да ви нареди неверство откако веќе сте станале муслимани? Господ од секој веровесник на кого книга му објавил и знаење му дал, зел обврска кога после вас ќе дојде пратеник кој ќе потврди дека е вистина тоа што го имате. Дали целосно ќе му поверувате и ќе го поддржите? Дали се служувате и ја прифаќате таа обврска кон мене? Тие одговорија, прифаќаме. Тогаш бидете сведоци, рече тој, а и јас со вас ќе сведочам. А тие кои што и по тоа главите ќе ги свртат, навистина се грешници. Зарем покрај Господовата вера сакаат друга, а нему милум или силум му се покоруваат и тие на небесата и тие на земјата и нему ќе му бидат вратени? Кажи, ние веруваме и во Господ, и во тоа што не е објавено нам, и во тоа што им е објавено на Аврам, и на Исмаел, и на Исак, и на Јов, и на потомците, и во тоа што им е дадено на Мојсей, и на Исус, и на веровесниците од Господарот нивен, ние никаква разлика меѓу нив не правиме и само нему искрено му се предаваме. А тој што сака друга вера освен исламот нема да му биде примена. И тој на оној свет ќе биде меѓу губитниците. Како Господ ќе го упати на вистинскиот пат народот што не верува, откако што верувал и сведочил дека пратеникот е вистина. И му дошле јасни докази. Господ нема да го упати на вистинскиот пат народот кој чини насилство. А тоа се тие чија што казна е проклетството од Господ, од ангелите и од сите луѓе. Во него вечно ќе останат и казната нема да им биде олесната, ниту пак ќе им се даде време. Исклучок се тие кои потоа ќе се покајат и ќе се поправат, зашто Господ навистина простува и милостив е. Тие што ќе станат неверници откако веруваа и кои што потоа ќе станат уште поголеми неверници, покајанието навистина нема да им биде примено и тие навистина се заталкани. На ниту еден од неверниците кои ќе умрат како такви нема да им биде прифатено да се откупат, па макар тоа да е сето богатство на земјата. На нив им припаѓа болна казна и тие немаат никаков помагач. Нема да заслужите добро се додека не дадете дел од тоа што ви е драго, а што и да дадете Господ тоа добро го знае. Секаква храна им беше дозволена на синовите Израилови, освен таа што самите си ја забранија пред Тората да биде објавена. Кажи, донесете ја Библијата и читајте ја доколку вистината ја зборувате. А тие кои што и после тоа лаги за Господ изнесуваат, тие на вистина се насилници. Кажи, Господ ја зборува вистината, да следите верата на Аврам, вистинскиот верник, а тој не беше идолопоклоник. Првиот храм изграден за луѓето е тој во Мека, благословен и патокас на световите. Во него има очигледни знаци, местото на кое што стоеше Аврам и тој што ќе влезе во него ќе биде безбеден, а джилакот должен е да го изврши поради Господ,
Секој што е во можност да дојде до него, а тој што не верува, па Господ е навистина независен од световите. Кажи, о следбеници на книгата, зошто не верувате во Господовите знаци, а Господ е сведок на се што работите? Кажи, о следбеници на книгата, зошто го одвраќате од Господовата вера тој што верува, сакајки да ја искривите, иако сте сведоци дека е вистина, а Господ не го занемарува тоа што го правите. О верници, ако се покорувате на некој од тие на кои им е дадена книгата, тие, откако ја прифативте вистинската вера, повторно ќе ве вратат меѓу неверниците. А како да не верувате кога ви се кажуваат Господовите аети и кога меѓу вас е неговиот пратеник? А кој е цврсто поврзан со Господ, тој веќе е упатен на вистинскиот пат. О верници, плашете се од Господ со вистинска богобојазност и никако не умирајте освен како муслимани. Сите цврсто за Господовото јаже држете се и никако не разделувајте се. И сетете се на Господовата милост кон вас кога бевте непријатели, па тој срцата ви ги соедини и вие со милоста негова станавте браќа и бевте на работ на огнената јама, па тој од неа ве спаси. Така Господ ви ги објаснува своите знаци, за да истраете на вистинскиот пат. И меѓу вас нека има една група луѓе која повикува на добро и наредува добро и одвраќа од зло. Тоа се тие спасените. И не бидете како тие што се разединија и се разделија, откако веќе јасни докази им дојдоа. Нив ги чека голема казна. На денот кога некои лица ќе победат, а некои лица ќе поцрнат. На тие чии што лица ќе поцрнат ќе им се каже: зарем станавте неверници по вашето верување? Па искусете го страданието затоа што не верувавте. А тие чии што лица ќе победат, ќе бидат во Господовата милост, во која вечно ќе останат. Тоа се Господовите докази кои тебе вистински ти ги кажуваме, а Господ не сака на световите неправда да им стори. На Господ му припаѓа се што е на небесата и на земјата, и кај Господ се враќа. Вие сте недобриот народ кој воопшто се има појавено. Барате да се чини добро, а одвраќате од зло, и верувате во Господ. А кога следбениците на книгата би верувале исправно, тоа би било подобро за нив. Меѓу нив има верници, но повеќето се грешници. Тие не можат да ви наштетат, туку можат само да ве навредуваат. Ако ве нападнат, ќе избегаат, и потоа нема да имаат помош. Каде и да се најдат, ќе бидат понижени, освен ако се под Господовата заштита и под заштитата на другите луѓе. Тие Господовиот гнев го заслужија и ќе ги снајде беда, затоа што во Господовите зборови не веруваа, и затоа што веровесниците неправедно ги убиваа, и затоа што на Господ непокорни му беа, и затоа што во грешењето секоја граница преминаа. Тие не се сите исти. Има и исправни следбеници на Библијата кои по цела ног Господовите зборови ги читаат и на сеќна му се поклонуваат. Тие во Господ и во оној свет веруваат, наредуваат да се чинат добри дела, а одвраќаат од лошите. Итаа да сторат добро дело, тоа се тие добрите. Какво добро и да сторат, нема да им биде негирано, а Господ добро ги знае тие што од него се плашат. Навистина, тие што не веруваат од Господ нема да ги одбрани ни богатството нивно, ниту децата нивни, тие ќе бидат жители на огнот каде вечно ќе останат. Тоа што во животот на овој свет ќе го дадат е слично на ледениот ветер кој ги погаѓа посевите на тие кои самите себе си неправда си сториле, па ги уништува. На нив Господ не им сторил неправда, туку тие самите себе си ја прават. О, верници, не земајте за блиски пријатели други освен вас, бидејќи останатите само пропаст ви посакуваат. Едва и чекаат на мака да паднете, омразата избива од устите нивни, а уште полоше тоа што го кријат градите нивни. Ние доказите ви ги изнесуваме, ако памет имате. Ете, вие нив ги сакате, а тие вас не ве сакаат, а вие верувате во сите книги. Кога ќе ве сретнат, велат: веруваме, а штом насамо ќе се најдат, од злоба кон вас врвовите на прстите своји ги гризат. Кажи: умрете од мака, Господ навистина добро знае што е во градите сечии. Ако ви се случи некое добро, тоа ќе ги огорчи, а ако ве дочека некаква неволја, се радуваат. Ако бидете трпеливи и богобојазни, нивното лукавство воопшто нема да ви наштети.
а Господ навистина добро знае што прават. А кога ти, Мухамеде, подрани и семејството свое гостави на верниците местата за борба да им ги одредеш, а Господ се слуша и се знае. Кога две ваши групи за малку се повлекоа, а Господ е нивен заштитник, и само во Господ нека имаат доверба верниците. Господ и на Бедр ви помогна, кога бевте малубројни, затоа плашете се од Господ за да бидете благодарни. Кога ти им рече на верниците, о Мухамеде, зарем нема да ви биде доволно вашиот Господар да ве помогне со 3000 ангели? Секако, ако бидете издржливи и послушни, и ако одеднаш ве нападнат, Господарот ваш ќе ви обезбеди помош од 5000 обележани ангели. Тоа Господ го направи само за да ви израдува и со тоа срцата ваши да се успокоат. А нема помош освен од Господ, силниот и мудриот. И за еден дел од неверниците да ги уништи или да ги посрамоти, пошто ќе се вратат разочарани. Од тебе не зависи дали тој покајанието нивно ќе го прифати или на маки ќе ги стави, бидејќи тие навистина се насилници. А на Господ му припаѓа се што е на небесата и на земјата. Тој простува кому сака, а казнува кого сака, бидејќи Господ простува и милостив е. О, верници, не јадете ја каматата двократно и повеќекратно, зголемена. И плашете се од Господ за да бидете спасени. И чувајте се од огнот кој е подготвен за неверниците. И бидете им покорни на Господ и на пратеникот за да ви биде укажана милоста. И поитајте кон прошката од вашиот Господар и рајот широк колку небесата и земјата подготвен за богобојазните. За тие што даваат и кога се во изобилие и кога се во оскудност, кои гневот си го совладуваат и кои на луѓето им простуваат, а Господ ги сака добродетелите. И за тие кои кога нешто лошо ќе сторат или себе си насилство ќе си сторат, на Господ ќе се сетат и прошка за своите гревови молат. А кој ќе ги прости гревовите ако не Господ? И кои свесно во гревот не истрајуваат? Тоа се тие чија што награда е прошката од Господарот нивен и рајските градини под кои реки ќе течат, каде што вечно ќе останат. Прекрасна ли е наградата за тие што така постапуваат? Пред вас многу народи постоеја и исчезнаа. Затоа патувајте по земјата и гледајте на кој начин завршија тие што вистината ја негираа. Тоа е објаснување за сите луѓе и патоказ и поука за тие што се плашат од Господ. И не очајувајте и не растажувајте се, ќе победите ако бидете вистински верници. Ако ви се нанесени рани, па и на другите рани им се нанесуваат, а во тие денови ние неизменично им даваме победа на луѓето, за Господ да укаже на тие што веруваат и да избере некој од вас како шехиди, а Господ не ги сака насилниците, и за да ги исчисти верниците, а да ги уништи неверниците. Зарем мислите дека ќе влезете во рајот, а Господ да не укаже на тие од вас што се борат и на тие што се трпеливи? А вие копнеевте по смртта пред да се сочите со неа, па ете со очите ваши ја видовте. Мухамед е само пратеник, а и пред него имаше пратеници. Ако тој би умрел или би бил убиен, зарем вие назад би се вратиле? Тој што назад ќе се врати, на Господ нема ни малку да му наштети, а Господ благодарните ќе ги награди. Никој нема да умре без Господовото одредение во часот суден. Кој ја сака наградата на овој свет, ќе му ја дадеме, а кој ја сака наградата на оној свет, ќе му ја дадеме. И благодарните ќе ги наградиме. А колку ли имаше веровесници покрај кои многу благоугодници се бореа, па не отстапија поради тоа што ги снајде на Господовиот пат, ниту волјата им слабееше, ниту се предаваа, а Господ ги сака трпеливите. Само говореа: Господару наш, прости ни ги гревовите наши и неумерноста наша во постапките наши, зацврсти ни ги чекорите наши и помогни ни против народот невернички. Па Господ им ја даде наградата на овој свет и убавината на наградата на оној свет. А Господ ги сака добродетелите. О, верници, ако им се покорувате на тие што не веруваат, ќе ве вратат наназад, па ќе станете губитници. Само Господ е ваш заштитник и тој е најдобриот помагател. Ние ќе им влееме страв во срцата на тие што не веруваат, затоа што на Господ му здружуваат нешто за што тој не спуштил никаков доказ. Огнот е нивното престојувалиште, а тоа е грозен дом за насилниците.
Господ веќе го потврди ветувањето свое, кога веќе ги уништувавте со волјата негова, додека него доживеавте неуспехот и за наредбата не се сложивте, и станавте непокорни. Откако ви го покажа тоа што го сакате, едните од вас го сакаат овој свет, а другите оној свет. Тогаш тој ве одвои од нив за да ви искуша и ви прости, бидејќи Господ е неизмерно добар спрема верниците. Кога отстапувавте качувајки се и не обзирајки се кон никого, додека Мухамед ве довејкуваше зад вас, Господ ве казни со неуспех на неуспехот, за да не тагувате за тоа што го пропуштивте, ни за тоа што ве снајде. А Господ добро знае што правите. Потоа, по неволјата, спокојство ви влеа, некој од вас сон ги фати, додека другите се грижија само за себе, мислејки за Господ нешто невистинито, со пагански мисли, велејки, имаме ли ние некаков удел во победата? Кажи, сета победа му припаѓа само на Господ. Тие во себе го кријат тоа што тебе не ти го покажуваат. Велат, да имавме некаков удел во победата, немаше тука да изгинеме. Кажи, и во куќите своји да бевте, повторно тие на кои им е судено да загинат, на местата на своите погиби би излегле, за Господ да го искушат тоа што е во градите ваши, и за да го испитат тоа што е во вашите срца, а Господ добро знае што е во градите сечии. Тие од вас кои се повлекоа на денот кога двете групи се судрија, на вистина ѓаволот ги наведе да потфрлат поради нешто од тоа што претходно го сториле. А Господ веќе им прости, бидејќи Господ простува и блаке. О, верници, не бидете како неверниците кои за браќата своји кога одат на пат по земјата или кога се борат велат да беа со нас немаше да умрат, ниту да загинат. Па Господ со тоа им прави тага во срцата нивни, а Господ дава и живот и смрт, тој добро гледа се што правите. А ако вие загинете или умрете на Господовиот пат, на вистина прошката од Господ и милоста се подобри од тоа што тие го натрупуваат. Било да умрете или да загинете, сигурно пред Господ ќе бидете собрани. Со Господовата милост ти си благ кон нив, а да си груб и со тврдо срце би се разбегале од твојата близина. Затоа простува им и моли да им биде простено. И договарај се со нив, а кога ќе одлучиш, потпри се на Господ, бидејќи Господ навистина ги сака тие кои имаат доверба во Него. Ако Господ ви помогне, никој нема да ве победи, а ако ве напушти, кој е тој што освен Него ќе може да ви помогне, и верниците нека имаат доверба само во Господ. Невозможно е веровесникот нешто да прикрие. Тој што нешто ќе прикрие ќе дојде на судниот ден со тоа што го прикрил. Потоа секому во потполност ќе му биде дадено тоа што го заслужил и никому нема да му биде направена неправда. Зарем може да се спореди тој што Господовата наклонетост ја заслужил со тој што Господовиот гнев на себе го навлекол и чиј дом пеколот ќе биде? А тоа е ужасно престојувалиште. Тие кај Господ се на различни степени и Господ добро гледа што прават. Господ со милоста своја ги даруваше верниците кога еден од нив како пратеник им го прати, неговите зборови да им ги кажува, да ги очисти и за книгата и мудроста да ги научи, иако претходно во очигледна заблуда беа. Зарем не рековте, кога ве снајде неволјата која вие на нив двократно им ја нанесовте, од каде е сега ова? Кажи, тоа е од вас самите, Господ навистина може се. Тоа што ве снајде кога се судрија двете групи беше со Господова волја, за да ги открие вистинските верници и за да ги открие лицемерите. Ним им беше речено: дојдете, борете се на Господовиот пат или бранете се, одговорија. Да знаеме дека ќе има борба, би ве следеле. Тој ден беа поблиску до неверувањето отколку до верувањето, бидејќи со устите своји го говореа тоа што не беше во срцата нивни, а Господ најдобро го знае тоа што тие го кријат. На тие што не се бореа, а за браќата своји говореа, да не послушаа, немаше да загинат. Кажи им: па вие смртта избегнете ја, ако вистината ја зборувате. Никако не сметај ги за мртви тие кои на Господовиот пат загинале. Не, тие се живи и снабдени се кај Господарот свој. Радосни поради тоа што Бог од добрината своја им го дал и весели поради тие кои се уште не им се придружиле, за кои никаков страв нема да има и кои за ништо нема да тагуваат.
Тие се радуваат на Божјата награда и милост и на тоа што Господ нема да допушти да пропадне наградата која им припаѓа на верниците. Тие кои на Господ и на Мухамед и подобјените рани им се одзваа, тие меѓу нив кои правеле добрини и биле богобојазни им припаѓа голема награда. На тие на кои кога луѓето им рекоа, непријатели се собираат поради вас, па пазете се од нив, им се зголеми верувањето, па рекоа, доволен ни е Господ и тој е прекрасен заштитник. Па се вратија со Божите благодати и изобилство. Никакво зло не ги снашло и пристигнаа, Господ да биде со нив задоволен, а Господ е неизмерно добар. Тоа само сатаната со своите приврзаници ве плаши, и не плашете се од нив, туку плашете се од мене, ако сте верници. Нека не те растажуваат тие кои се стремат кон неверство. Тие на Господ воопшто нема да му наштетат. Господ сака да не им стори какво било добро на оној свет и нив ги чека голема казна. Тие кои верувањето за неверување го продадоа, на Господ воопшто нема да му наштетат, нив ги чека болна казна. Нека не мислат неверниците дека е добро за нив тоа што им даваме долг живот. Ние им го даваме за само што повеќе да влезат во грев и на нив им припаѓа срамно страдање. Господ нема да ги остави верниците со неверниците, туку лошите од добрите ги одвои. Господ нема да ви го открие тоа што е скриено, туку тој за тоа избира кого тој сака од пратениците своји. Затоа верувајте во Господ и во пратениците негови. А ако верувате и бидете богобојазни, вам ви припаѓа голема награда. Нека не мислат тие што се скржави во тоа што Господ од изобилието свое им го дава, дека е тоа добро за нив. Не, тоа е лошо за нив. На судниот ден ќе им биде замотано околу вратот тоа за што беа скржави. А на Господ му припаѓа наследството на небесата и на земјата, и Господ е известен за тоа што го правите. Господ ги слушна зборовите на тие што велеа, Господ е сиромашен, а ние сме богати. Ке го забележиме тоа што тие го говореа, како што и без оправдани причини веровесниците ги убиваа. И ке кажеме, искусете ја казната во огнот, поради делата на рацете ваши, а Господ не е неправеден кон робовите. Тие што велат Бог ни нареди да не му веруваме на ниту еден пратеник пред да принесе жртва сепаленица. Кажи, и пред мене пратениците ви носеа јасни докази, а и тоа за што зборуваат. Па зошто тогаш ако вистината ја говорите, ги убивавте? А ако и тебе, Мухамеде, те сметаа за лажливец, па и пред тебе за лажливци беа сметани пратениците кои носеа јасни докази и листови и книгата што осветлува. Секое живо суштество смртта ќе вкуси, и само на судниот ден во потполност ќе ги добиете платите ваши. Па кој ќе биде од огнот оддалечен и во рајот воведен, успеал, а животот на овој свет е само лажно насладување. Вие сигурно ќе бидете искушувани со имотите ваши и со животите ваши, и ќе слушате многу навреди од тие на кои им е дадена книгата пред вас, а и од идолопоклониците. И ако издржите и ако се плашите од Господ, тоа навистина спаѓа во вистинските постапки. А кога Господ ја зеде обврската од тие на кои им е дадена книгата, дека сигурно луѓето ќе им објаснуваат и дека од неа нема ништо да кријат, па тие потоа зад грб ја фрлија, продавајќи ја за нешто ефтино, а лошо е тоа што како замена го добија. Никако немој да мислиш за тие што се радуваат за тоа што го сториле и кои сакаат да бидат пофалени дури и за тоа што не го сториле, дека од казната ќе се сочуваат, на нив им припаѓа големо страдание. Само на Господ му припаѓа сета власт на небесата и на земјата, и Господ е семоќен. Во создавањето на небесата и на земјата и во бројањето на ноќта и на денот, навистина има знаци за обдарените со разум, кои стоејки и седејки и лежејки го спомнуваат Господ и за создавањето на небесата и на земјата размислуваат: Господару наш, ти ова не го создаде залудно, возвишен си ти и сочувај не од казната во огнот. Господару наш, толку го ти во огнот ти го фрлиш, веќе си го понижил, а на насилниците никој напомош нема да им дојде. Господару наш, ние го чувме гласникот кој повикува во верата. Верувајте во вашиот Господар, па поверувавме. Господару наш, простини ги гревовите наши и покрени ги лошите постапки наши и усмрти не со добрите. Господару наш, дај ни го тоа што ни го вети преку пратениците своји и немој да не понижиш на судниот ден. Ти навистина не го прекршувај своето ветување. И нивниот Господар им се одзва:
На ниту еден трудбеник меѓу вас, било маж или жена, неговото дело нема да го поништам. Еве, вие сте едни од други, на тие кои што ќе сиселат и кои ќе бидат претерани од родниот крај и кои ќе бидат мачени на мојот пат и кои ќе се борат и ќе загинат, сигурно лошите дела ќе им ги покријам и сигурно ќе ги воведам во рајските градини низ кои реки течат. Тоа ќе биде награда од Господ, а кај Господ е најубавата награда. И никако не канете мами тоа што неверниците уживаат низ земјата. Кратко уживање, а потоа пеколот ќе биде нивно живеалиште, а ужасно ли е тоа престојувалиште. А на тие што се плашат од Господарот свој, им припаѓаат рајски градини под кои реки течат, вони вечно ќе останат сместени од Господ, а тоа што е кај Господ е подобро за добрите. Има и следбеници на Библијата кои веруваат во Господ и во тоа што ви се објавува вам и во тоа што им е објавено ним. Понизни се кон Господ и не ги продаваат Господовите зборови за ефтина цена. Ним им припаѓа наградата од Господарот нивен, а Господ навистина брзо ќе израмни сметката. О, верници, бидете трпеливи и издржливи, постојано бдејте и плашете се од Господ, за да успеете. По името на Господ, семилосниот, милостивиот, Ениса, жени. О, луѓе, плашете се од Господарот свој, кој од еден човек ве создаде, од кого жената како пар негов ја создаде, а од нив двајца многу мажи и жени расеа. Плашете се од Господ, со чие име едни со други се замолувате, и роднинските врски чувајте ги. Господ навистина бдее над вас. И на сирачињата имотите нивни дете им ги. Лошото како добро не подметнувајте им го, и имотите нивни со имотите ваши не трошете ги, бидејќи тоа навистина е голем престап. Ако се плашите дека нема да бидете праведни кон сирачките, тогаш женете се со жените што ви се дозволени. Со по 2, со по 3 и со по 4. А ако се плашите дека нема да бидете праведни, тогаш само со една, или со тие што се во ваша сопственост. Така најлесно ќе се сочувате од неправдата. И со драго срце на сопругите венчалните дарови дете им ги, па ако тие по своја волја ви подарат нешто од тоа, во тоа со пријатност и угодност уживајте. И на малоумните не им го давајте имотот кој Господ ви го доверил на управување. Туку со него хранете ги и облекувајте ги и убави зборови зборувајте им. И проверувајте ги сирачињата се додека не стасаат за брак, а ако се уверите дека се зрели, тогаш врачете им ги имотите нивни и не трошете ги расипнички и во брзање, додека не пораснат. Кој е богат нека се воздржи, а кој е сиромашен нека троши толку колку што е неопходно. А кога ќе им ги врачуват имотите нивни, сторете го тоа во присуство на сведоци, бидејќи доста е тоа што ќе подлагате сметка пред Господ. На мажите им припаѓа дел од тоа што го оставиле родителите и роднините, и на жените им припаѓа дел од тоа што го оставиле родителите и роднините. Било да е многу или малку, делот е пропишан. А ако при распределбата присуствуваат роднини, сираци и сиромашни, снабдете ги од тоа и убав збор кажете им. И нека се плашат како кога самите зад себе би оставиле нејаки деца за кои стравуваат, а од Господ нека се плашат и нека ја зборуваат само вистината. Навистина тие што неправедно ги трошат имотите на сираците, во своите стомаци ставаат оган и тие во огнот ке горат. Господ во врска со вашите деца ви налага на машкото да му припадне колку и на 2 женски деца, а ако има повеќе од 2 женски, на нив им припаѓаат 2/3 од тоа што го оставил, а ако е само една, нејзе и припаѓа половина, а на родителите на секој посебно му припаѓа 1/6 од тоа што го оставил, ако има дете. А ако нема дете, а го наследат само родителите, тогаш на неговата мајка и припаѓа 1/3. А ако има браќа, тогаш на неговата мајка и припаѓа 1/6 откако ќе се изврши пораката која ја оставил или откако ќе се подмири долгот. Вие не знаете кој ви е поблизок според користа, родителите ваши или синовите ваши. Тоа е Господова заповед, а Господ навистина се знае и мудар е. А вам ви припаѓа половина од тоа што ќе го остават сопругите ваши, ако немаат дете. Ако имаат дете, тогаш ви припаѓа 1/4 од тоа што го оставиле откако ќе се изврши пораката која ја оставиле или откако ќе се подмири долгот, а ним им припаѓа 1/4 од тоа што вие
ќе го оставите ако немате дете. А ако имате дете, ним им припаѓа осмина од тоа што сте го оставиле откако ќе се изврши пораката која ќе ја оставите или откако ќе се подмири долгот. А ако мажот или жената немаат ни родители ни дете, а имаат брат или сестра, тогаш секој од нив двајца ќе добие шестина. А ако бидат повеќе, тогаш заеднички ќе учествуваат во третината откако ќе се изврши пораката која е оставена или откако ќе се подмири долгот. Не оштетувајќи никого со тоа. Тоа е порака од Господ, а Господ се знае и блаке. Тоа се Господовите прописи. Тој што им се покорува на Господ и на неговиот пратеник Мухамед, тој ќе го воведе во рајските градини под кои реки течат и во кои вечно ќе остане. Тоа е голем успех. А тој што нема да им биде покорен на Господ и на неговиот пратеник Мухамед и што преку границите негови ќе преминува, тој ќе го фрли во огнот во кој вечно ќе остане. Нему му припаѓа срамна казна. Кога некој од сопругите ваши ќе стори прелюба, побарајте против нив тоа да го посведочат четворица од вас. Па ако посведочат, држете ги во куќите се додека смртта не ги стигне или додека Господ не им најде некој пат. А ако пак двајцата тоа го направат, тогаш прекорете ги. А ако се покајат и ако се поправат, тогаш оставете ги на мира, бидејќи Господ навистина ги прима покајанијата и милостив е. Господ го прима покајанието само од тие кога ќе сторат некој лошо дело од незнаење, а веднаш потоа ќе се покајат. На нив Господ ќе им прости, а Господ се добро знае и мудар е. Залудно им е покајанието на тие кои што прават лоши дела се додека не им се приближи смртта, па тогаш велат, сега навистина се каам, ниту пак за тие што ќе умрат како неверници. На нив болна казна им подготвивме. О, верници, забрането ви е сопругите да ги наследувате како предмети, без нивна желба да им причинувате тешкоти и со намера од нештата што им ги дарувате за себе да си присвоите освен доколку сторат јасен грев. Со нив убаво живејте, а ако почувствувате непожелност кон нив, можно е да не сакате нешто во кое што Господ дал големо добро. Ако сакате едната сопруга да замените со друга, а на едната од нив сте и дале богати дарови, не земајте ништо од тоа, зарем тоа со клевета да го земете и да направите очигледен грев. Како би можеле тоа да и го одземете, кога еден со друг сте биле интимни и кога тие од вас цврста одврска зеле? И не женете се со жените со кои се женеле вашите татковци после тоа што било. Тоа би бил разврат, гнасен и лош пат. Ви се забрануваат мајките ваши и керките ваши, и сестрите ваши, и сестрите на татковците ваши, и сестрите на мајките ваши, и керките од браќата ваши, и од сестрите ваши, и по мајките ваши што ве доеле, и сестрите ваши по млеко, и мајките на жените ваши, и паштерките ваши кои се под ваша закрила од жените ваши со кои сте имале брачни односи. Но ако со нив не сте имале брачни односи, тогаш не правите грев. И жените на вашите родени синови, и две сестри одеднаш до жените, освен тоа што било претходно. Господ навистина простува и милостив е. И мажените жени, освен тие што ќе ги заробите, што ви е во Господов пропис, а останатите ви се дозволени. Ако сакате венчални дарови да им дадете и со нив да се ожените, а не да правите блуд. А на сопругите ваши, со кои сте имале брачни односи, дадете им ги нивните венчални дарови како што е пропишано. И не правите греф ако за одреден венчален дар со нив се нагодите. Господ навистина се знае и мудар е. А тој меѓу вас кој не е доволно богат да се ожени со слободна верничка, етему ги тие во ваша собственост, робинките ваши вернички. А Господ најдобро знае какво е верувањето ваше. Едни од други сте. И женете се со нив со согласност на собственикот нивен. И дајте им ги венчалните дарови како што е вообичаено. Ако се честни, а ако не се прелюбнички, ниту тајни љубовнички. А ако тие како мажени сторат блуд, нека бидат казнети со половична казна пропишана за слободните жени. Тоа е за тој од вас што се плаши од блуд. А подобро ви е да се воздржите, бидејќи Господ простува и милостив е. Господ сака да ви објасни и да ви упати на патиштата по кои одеа тие пред вас и да ви прости. А Господ се добро знае и мудар е. Господ сака да ви прости, а тие кои по страстите своји се водат, сакаат далеко од вистинскиот пат да скршнете. Господ сака да ви олесни, а човекот е создаден како слабо суштество. О, верници, едни од други на недозволен начин имотите не присвојувајте ги, освен со трговија и со взаемна согласност.
и самите себе си не се убивајте. Господ е навистина милостив кон вас. Тој што тоа неправично и насилно ќе го стори, ние во огнот ќе го фрлиме, бидејќи тоа за Господ е лесно. Ако ги избегнувате големите гревови кои ви се забранети, ние ќе ги покриеме вашите лоши дела и ќе ве воведеме во прекрасно место. И не го посекувајте тоа што Господ некој од вас ги одликувал над останатите. На мажите им припаѓа награда за тоа што ќе го сторат, а на жените награда за тоа што ќе го сторат. И молете го Господ за неговото изобилство. Господ навистина се добро знае. За се сме одредени наследници за сето тоа што ќе го остават родителите и роднините. На тие со кои сте врзани со договор, дајте им го нивниот дел. Господ е навистина сведок на се. Мажите се надредени на жените, затоа што Господ ги одликувал едните на другите и затоа што тие ги трошат имотите своји. Поради тоа, честитите жени се послушни за време на отсуството на сопругот, го чуваат тоа што Господ одредил да се чува. Тие за чија што непослушност се плашите, посоветувајте ги, а потоа напуштете ги последите нивни. Па и удрете ги, ако ви станат послушни, против нив ништо не правите. Господ е навистина возвишен и голем, а ако се плашите од раздор помеѓу нив двајца, тогаш испратете еден посредник од неговото, а еден посредник од незиното семејство. Ако тие сакаат помирување, Господ ги смири, бидејќи Господ се знае и е известен за се. И обожувајте го Господ и ништо не му здружувајте, а на родителите правете им добро, и на роднините, и на сирачињата, и на сиромашните, и на блискиот сосед, и на далечниот сосед, и на пријателот, и на патникот, и на тој што е во ваша собственост. Господ навистина не ги сака горделивите и фалбаџиите. Тоа се тие кои се скржави и им заповедаат на другите да бидат скржави и кои го кријат тоа што Господ од изобилството свое им го дарил, а ние на неверниците им подготвивме срамна казна. И тие што ги трошат имотите своји за да се покажат пред луѓето, а во Господ и во оној свет не веруваат. А на кого ѓаволот му е пријател, тој му е лош пријател. А што ќе им биде ако во Господ и во судниот ден веруваат, иако тоа што Господ им го дал даваат, кога Господ за нив знае се? Господ нема ни тронка неправда да стори, тој доброто дело ќе го умножи и уште од себе голема награда ќе даде. А што ќе биде кога од секој народ ќе доведеме сведок, а тебе ќе те доведеме како сведок против овие народи? На тој ден тие што не веруваа и што против Мухамед се креваа, ќе посакаат земјата над нив да е порамнета, а од Господ нема да можат ниту еден збор да сокријат.